Господине Константинов, од ВМРО, Костадинов. Костадинов. Ве обвинуваат за непотизам, значи, последно време, според нив, се вработила и вашата мајка во општина Струмица. И за низа фирми што се врзат со нејасно. Паниката и стравот од обелоденување на вистината внатре во највисокото раководство на ВМРО-ДПМНЕ е повеќе од очигледно. Јас накратко само би коментирал она што е веќе познат мој став, дека во Македонија правата и обврските важат еднакво за сите, истото тоа важи и за членовите на моето семејство. Овие очајнички обиди да ме спречат во обелоденување на вистината, штитењето на јавниот интерес од највисокото раководство на ВМРО-ДПМНЕ нема да успее. Ви благодарам.